Речено, сторено, и ги најавивме минатиот пат, ние седевме тука една недела. Од минатата емисија до сега сме тука. До ВЦ-от иде господинот Мацановски. Ево. Кај беше, бе, човече? Во Машково, во Машково. Ете така. Да. Во Чамо сме, си правиме новогодишна атмосфера и тоа и ќе биде тема на муавет, значи, она што се очекува да зборуваме, вие си набавивте оние лампиончиња, не знам, петарди, што правиш за Нова година? Што си купуваш? Баш вчера, во куќата во која сега живеам, на 26-ти, дозволено ми е да влезам во една соба, која сѐ уште не ја користам, кај што луѓето си ги оставија некои работи, па со во догледно време да ги извадат. И најдов. Не. Елкичка, украсена, со плави подарочиња што висат на неа. Значи си имаш. И ја ставив синоќа на едно наткасниче, сабајле кога се разбудив, ја најдов мојата мачка Еми во сексуален однос со елката. Така, така. Толку траеше. Така. Елката е. Толку од елката. Добра е мачка? Добра е. Аби таа станува селебрити малку малку. Малку од малку. Сега ќе биде, ова е нејзина година што доаѓа, 2013. На 10 февруари ќе биде промоција на нејзината книга, Дневникот на една провиденка. И така, Еми Џамбазова испадна едно многу паметно маченце, кое реши да се погрижи некој да го овековечи, да ја овековечи последната година од животот на оваа планета. Никој со тоа не се занимава. Никој, никој. Како што гледаш, преживеавме, немаше ништо на 21-ви, но вреди. Имаше, како не, Аца Лукас концерт. Ете, видиш, значи имало некоја катаклизма некаква се случила. Нели се видовме? Да, бе, бевме, нели? Што правиш за Нова година, Трендо, ти? Како си китиш, си правиш такви работи, си од тие луѓе? Ја, на пример, не китам, ама многу луѓе, скоро сите околу мене си сакаат и да си накитат едно време, мене ми е онака. Не е лошо тоа, посебно кога имаш деца дома, да, интересно им е нив. Знаеш, Зока го прави углавном тоа. Китење. Сценографијата како тоа изгледа. Ја имам среќа што мате ми е роден на 31 декември, така да моите нови години се средени. Две во едно. Апсолутно. Две во едно, браво. Он уште се чуди зашто цел свет му го слави роден денот и што е толку се фрка. Кинези, бе, на 31-ви? 31-ви денски. Колку сат? 4 и нешто. 4:10, 4:15. За малку Зока не додржа да го земе телевизорот. Телевизор, бе, але првиот добија телевизор. Ма да, какви градоначалници се, ја ни кибрит не би земала, не телевизор. Тачно. Али 31 декември мене ми е мате роден ден, овие најблиските, многу и многу конзервативна една шема и многу ми годи. Фотографии. Тачно. Црно-бели од времето, половина се од Нова година. Со тие најглупавите капи на свет сликани покрај елка. Да, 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 ајде сите да се наредиме. Да. Немаше како сега ти мобилен, па секоја будала да може да те слика во сите пози, тоа апарат, па филмови купување, па чува, па развивање, па чекаш 3 до 5 дена, па тоа. Ја, на пример, стварно е така, ако ми го видиш животот, ја имам 15 фотки од цел живот. Ја, исто. Се дур не дојдоа овие. Приватни исто. Некој ќе мисли дека сум се родил на 35 години и почнале фотографиите. Инаку претходно брада. Две-три со другарчиња, две-три ваму, две-три таму. Со логин нешто ради снимање. Отприлика кога почнало тоа со медиум. Приватни фотографии многу малку. Апсолутно. И сега во последно време, да речеме, последните десетина, 20 години, ете сум имал фотосесии, ја со познати фотографи за потреби на плакатирање некој да. Така, инаку тоа ти е кога ќе се родиш прерано. Да, да. Со сликите така. Вие прв пат седите на маса, тоа е многу јако. Да. Да, оваа маса е премала, знаеш што ти е. Сме го чувале Скопје. Не, за доброто на Скопје, ја и Џамбазов до сега не сме седеле на софра. За да биде овој град мирен. Не сме трето, јас единствени што не седнале на софра никогаш. Многу од луѓето со кои се познавам со години, си правиме здраво, понекогаш и работиме, не сме седнале. Не, добро, ама со него ги седиме случајно или на некоја промоција, или на семафор, или се видовме последен пат на бензинска бунар кај Господ. Бунар Петро. Јас се враќав од... Не, ја одев за Слепче, ти одеше за Маврово, е тоа. Различни епархии сме и така. Некој само кога Да. се сретнуваме. Ништо страшно, стварно е Јас така. верувам дека он следи што правам. Ја и ја му бев најголем фан на неговите колумни кога беше во Фокус. Во Фокус на претпоследната страна. И да речеме ден денеска ми е за новиве генерации, бидејќи нови генерации ги мрзи да трагаат, а може да дојдат до една легендарна за Шкодата и за Ладата. Тоа го раскажувам на младите генерации, ти си го заборавил. Лада си го јадел? Лада си го јадел. Да. Да. Милионерот исто така, да знаеш дека во тоа време ти кога почна милионер, на луѓето некако им беше нормално јас да бидам тој. Мене воопшто не ми беше нормално, зашто мене милионер не ми беше предизвик на некој начин. Но да знаеш дека многу пати сум застанал во одбрана твоја, за да им објаснам на луѓето дека ова што го прави Трендо не е тоа што го правам јас или Тони Михајловски. Гледате дека човекот прави нешто друго. Така да знаеш, ми се допаѓа тоа што го работел и сум ја Знам дека е така, отприлика си знаеме за кои се филјан луѓе, кои се чешити, кои се вакви. Генерално ја тогаш имав проблеми, затоа што па од луѓе очекуваат како да бидеш на милионер онаков како што си во колумни, што не е можно, пошто поинаков формат, поинаков ти е непријателот или пријателот. И сега они очекуваат, сега трендо бил, Фактор X, сега трендо бил пис на јазик. Саше Фактор X да не ми го чачка. Добро. И мене да не ми го чачка. Значи, ти кога ќе направиш таков успех на телевизија во твојата кариера, како Саше Фактор X, да се јавиш. Саше Фактор X има 4000 часа жива програма. Ја и ти не можеме да имаме тоа. Никад. Уште три живо. И да погаѓаш што ќе биде следната програма. Мислам, ние ретроспективно збориме. Сашо збори fast forward. Да, да, да. Ќе биде вака и вака. Ahead of time. Тоа е замарно. Добро. Али такви беа проблемите, стварно. Мисла дека, абе, зашо не го спукаш ти тој црепот, нели гледаш дека не знае. Што ќе го спукаш? Тој си дошол да си провери знаење. Да, да, да. Шо имате на софра за Нова година? Шо сакате да јадете? Шо ви е кеф? Стандардни овие работи? Не можам да ти одговорам стандардно на ова прашање, зашто не памтам некоја нормална Нова година последниве 20. Ама, значи не паметам. Една најнормална е ове ковечи у книгата. Да. Таа е ептен нормална. Да излезеш на 31 декември, а се вратиш на 16 јануари. Таа е ептен нормална. Нели? Јас зборам за овие последниве 10 години, еве да речеме лани. Што правиш? Лани имав бинго, точно на 31 декември. И оваа година ќе имам точно на 31 декември. Да. Чудна коинциденција. И да, до кај 9:30, 10, отидов до дома, бидејќи на бингото се лом се правам, исуширам, се пресоблеков и отидов во ноќен клуб во Скопје, во кој работи моја многу драга пријателка и таман со мои луѓе си победа. Лево, брат, Нова година. Викам, супер, еве, и стварно децата дојдоа, се сликавме, правам муавет, се честитавме, ова. Кај 12, 15. Замисли еден најдосаден фраер. Добро. Кој влегува во локалот. Сите играат. Во кој има многу малигани, алкохолни и хемиски субстанци разноразни, кој не знае воопшто дека е Нова година и зашто сме ние тука собрани и кој ми ја уништи Новата година. Би само нага, ми се прижа ми тоа од обезбедувањето вака ми правеа да го тргнем, остај малку и сега уште со фино, со мерак, со така, на крај веќе не можев да издржам, им дадов вака знак на обезбедувањето, го изнесоа, ама и јас си отидов. Ми ја расипа на си дома, дома викам. Изнесете не двајцата. Дома, да, после бинго, будало, дојди си дома, легни си, пушти си телевизор. Ете, неславна последна Нова година. Аман бе, да, ама да. Знаеме за твоите нови години, кажа. Мате, роден. Мене интересната, мене ја па уживам у досадноста. Беше Нова година и треба да биде досадна. Е, тоа сакам да си го знам редот, јас знам дека Што е Нова година? Обична вечер е ко сите вечери, онака, ко сите родендени да речеме. Броиме 10, 9, 8, 7. Го правиме. А не знам дали ќе се сети трендо, веројатно ќе се сети, а и ќе ја подкрепи оваа приказна. На времето, кога ние бевме тинејџери, Новата година се користеше за посебни цели. Сега ќе ти објаснам што значи тоа. На пример, имаше еден период кога не беше фраер ти ако идеш на Нова година кај што идат сите твоето друштво. Не бе. Они се таму во тој стан, во таа кула, собрани 20 души, а ти се јавуваш у 8 вечерта да им кажеш дека нема да дојдеш. И ти се останеш дома сам. И во тоа седење дома сам и чекање Нова година, фактички како тиха чежња, бе? Да, тиха чежња. Не, не, и се калиш, додека сите се забавуваат и ти многу сакаш да бидеш таму, ама истовремено си главен фраер. Не дојде. А кај, кај беше? Кој знае што па он прави? Да, да, вика, сам замисли каков чудак тоа. И на тоа фаќавме женски, на глупави работи се фаќаат женски. Сега се фаќаат на кола и на трансакциона сметка. Али имаше хипстери тогаш, гледаш? Хипстери, тоа е поентата. Ова е ретро хипстер. Да, апсолутно. Да. Тоа ми текнува, да. Да, правиш мистика околу себе, знаеш? Или да речеме. Има и политичари што така никако да победат на избори, ама немој сега да победам. Нека ме бараат уште 4 години. Не би било добро сега да победам. Не би, да, да. Не би било добро. Сите победуваат, ти си седиш дома. Ќе ги пуштам уште 2-3 години нека седат, а после кој ќе имињата познати на редакцијата. Да, да, да. Имаше и во тоа време исто така случаи кога, да речеме, најодличните и најпримерните ученици во класот, обично претседателот на класот у мое време и ова, најмногу се избезумуваа за Нова година. Сега го знам, еден од моите претседатели на клас, не е битно сега името, беше толку ревносен ученик што на последниот училишен ден во Ѓорги Димитров дојде во кецело. Значи, до таму. Ѓорги си ти? Да. Имаше и такви случаи. Сега, замисли го тој фраер, кој на последниот час во кариерата гимназиска дојде до Кецела, така, така. да се олјушти онака за Нова година во када, го памтам као сега, лежи, вињак му тече од оваа страна, му излага бањата нешто. Ја, и се по мајки, по татковци. Страшно. Углавном се користеше Нова година за такви некои авантури. Или да речеме, ќе се собереме друг, кај ќе идеме? Ајде у Маврово ќе идеме. Никој не иде у Маврово. Абе, брат, нема ме вика, абе, ај ќе идеме, ќе се снајдеме. Да, бе, да, да, да. Ќе најдеме таму некој. Нападнеме некоја викендичка, и ја памтам една Нова година, до кај 2 во Бистра седевме, а викендичката беше кај браната, на почетокот, кај она Јети, ти текна, старото Јети. И има едно 2,5 километри добри одење. Јас сеќавам дека таа Нова година на 1 јануари во 2 сат само легнав со другар ми Чале, само легнав на снегот и му реков: "Ја, брат, не идам никаде веќе. Готово." Ама толку ти беше? Да, тоа, аут. Онаква олуја настана, не можеме да се вратиме, немаше како. Ја се одјавувам. Да, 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 се одјавувам. Да, за кратко. Има една Нова година, морам да ти го кажам. Има една Нова година што ја направивме пред 20 и, можеби 30 години, 25-6 години, во време кога нас глумците од драмски многу не малтретираа за Нови години. Значи, со настапи, за такви работи. Дади Бог да му душа прости, Мешко, Гоце, Ванчо и јас, за Нова година кога ќе дојдеше, настапувавме на шест места во градот. Како Дедо Мразовци, што? Како Дедо Мразовци. Све, бе, душо. Тоа што и да е. Во Ќошево тоа време скечови, значи. Не знам, во хотел Гранит од 10 до 10:30, во Кај може да се настапи таму? 15 до 11:15, до 12:30 на плоштад, па после у Драчево, ова. И така работиме, Нова година. И сега еден момент новите години ни станаа преку глава и ние една година одлучивме сите артисти во театрот си ги донесоа своите жени, ќерки, мајки, дечковци кои што имаше. Па и они да ги видат. И во драмски театар на сцена си направивме голема софра. А, браво. Глумци бенд свиреа, глумците послужуваа, глумците се веселеа и тоа е една незаборавна Нова година, што мислам дека више никогаш не ја повторија. Кој испоорганизира, бе, да. И тоа Ова е 88-ма или 9-та година. Кој се нафати све тоа да ги Театарот, бе, брат, па све си функционираше тогаш, Чоре само што стана директор. Тогаш Ристе Стефановски замина во МНТ, трансфер направи од Реал у Барса, а овој стана директор и го организиравме. Тоа ни дојдоа дури и колеги од Белград, од Ниш, глумци, многу беше добро. Многу беше добро. Браво. Знаете Нова година како се слави? Мислам, од кога почнало и зашо е 31 декември? Не, ти не. Не си се заправил? Не, не. Па добро, ја лутам по така. Наводно, демек, како Цезар. Човек се учи додека е жив, бе. Да. И рекол, 1 јануари ќе биде Нова година. И ради Цезар, ради таков некој хир негов, од 1 јануари, баб, викаат, ај сега ќе славиме Нова година ќе биде ова. Демек. Чекај сега. Озбилно. Цезар на Логин другар му овој хотел. Да. Го знаеш? Знаеш ли приказката со Цезар? Не, кажи. Го носи Ману Чао Логин у Скопје и Цезар е главен за, мислам, за сместување на гостија. И Цезар му се јавува на Логин и вика: "Слушај, ја овој ќе ти го бркам." Не знам кој хотел, да. Зашто да го бркаш? Многу, вика, дуваат, многу пушат тие. Да, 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 да. Непотребните работи. Тревишта. И Логин вика: "Немој, молим те, Ману Чао е тоа, не можеш да го бркаш." А овој Цезар му вика: "Здравко Чолиќ да е, ќе го бркам." Значи, црвената линија е како Ману Чао, Здравко. Многу добар штос, можеби не смеам да го кажам на телевизија, ама ќе го кажам и превземам сите консеквенции. Дување е глагол, нема врска, дува ветар, не, ништо не кажав јас. Еден од најголемите работници во мојата професија се вика Ѓорѓи Јолевски. Го знаете, актер. Како не, како не. Значи, работник, како и што секој театар на светот би сакал да има. Значи, кој доаѓа 3 сата пред проба, вежба, прави гимнастика, чуда, страшно. Е, Тони Михајловски има изјавено вака: "Да работев колку Ѓорѓи Јолевски, знам, до сега ќе бев Никола Ристановски." Да, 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 да. Туше, туше. Да, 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 добар. Кое било најдосадно место кај што се славеле Нова година? Ти ми кажа, може ова да ти е конкуренција, што те замарал типот. Не, не беше досадно, беше баш напнато. Не беше баш нервозно. Годината пред тоа. Тие се многу интересни пациенти, мислам секој од нас ги имал такви. Што мислиш дека ќе го хендлаш некако на почеток? Е, ама те победува. Ама те победува, на крај станува скроз незадоволен од Годината пред тоа од тебе. Ја завршував прирачникот за антиалкохоличари, последната книга. Ја пишував до кај 10 јануари, после ја дававме на печатање. И не ми беа готови последните 15-20 страници кои ми беа битни многу. И лани, а преклани, бингото ако ми беше на, речеме, на 30 декември, јас на 31 си отидов во рибникот, Рајска градина, помеѓу Штип и Радовиш, до селото Лакавица, кај другар ми Симо. Он одлучил хотелот да не работи за Нова година и он ќе си ја земе женичката Бети и ќе дое кумо, началникот на пожарната со кумашинката. Охо, убаво, добро. И ја, пет души, телевизор толкав. Те траеме си. Те гледаме си новогодишна програма. И се прават си мавет жените. Еј, ванишот нов пробала ли си го? Ванишот, црвениот ваниш, тоа е 250 денара. Но еве срцка, кога ќе подмачкаш тоа, знаеш кога оди, лъска. Да. А овој му вика, пожарната бе, началник, да го туреме тај, да ги појде. Шо прави? Другарче, колку е саато? Вика, 20 за 12, сега ќе, во 12 си цункавме со нив, така, среќна Нова година, такси, општи. Евакуација. Евакуација под хитно. Бриони, до 7 сат сабајле. И ете така, без алкохолни нови години. Тие ми се сега тоа што го истражувам во последните две. Без алкохолни нови години ти се као топло пиво, како жена без цицки, како да ти кажам сега. Трно, ти со алкохол за Нова година пред мате. Ма добар сум. Кај сте славеле, кај сте праеле, кај сте? Знаеш како е, како вика, како беше она заебанција? Млад си кога те пуштаат да останеш до касно, стар си кога те тераат да останеш до касно за Нова година. Остани бе, ѓубре. Да, бе, да, бе, Кога мора да останеш до касно. Моцика вика, е, брат, кога бев млад, вика. Да. Жена ми вика за косата ќе ме помилува, а мене алатот. Аха. А денеска вика за алатот ќе ме помилува, мене косата. А сад мало обратно. Слушај, за што сум нашол ова? Идеално е. Ова е еден позитивен пациент. И он е една од моите желби за 2013 година, да го запознам и да ми дозволи тоа што го работи, ја да го презентирам јавно. Добро, добро. Еднаш веќе го направив тоа пред 3 години, се јавив во една контактна емисија да изрецитирам една негова песна. А и сега ќе се обидам да направам. Кој значи, би, новата кој година него му е слабост. Значи, он е обседнат со Нова година, исто како што сум јас во моите приказки, во двете последни книги. Типот се вика Маријан, иначе блогерајското име му е Гилиптер. И може и си познато ми е, познато. Пишува охридска хаику поезија, ма мора да сте слушнале. Мене охридска хаику поезија ми е познато. Да, како не, како не. Еве за новата година што вели нашиот пријател. Вака вика сега. Чекај, држи го вака, за да можам да им претервира, струшки вечери и ручеци. Ево вака вика. Овде сме. Нова на година се ближит. Нова на година се ближит, стара на ќе замини по патон. Ќе препукни срцено од радост, кога сказалкине ќе се споет со сатон. Ќе се помести земјана од оскана и се ќе личи на сказна. Ќе се споит небо и земја од пиротехника разна. Чекај, момент. Е, ефект. Може. Ќе се радуват и телено младо. Прасено да го заколет, ќе не молет. Радосен ќе биди цел животински свет, за најлудана ќе ги колет. Во новава да се имат се. И сексуални односи да имат секој, да живит годинава нова, да живит 100 векој. Ајде. Маријан Гилиптер. 12 points. 12 points. И има уште една. Држи, молим те. Како Бетмен вели на стероиди, ова. Ова беше новата година се ближит, а ова е новата година дојде. Нова на година дојде. Ето и најлудана дојде. Се пијани секој колиот. Од софра не станвит со деној, го поништивме дивечон сиот. А увек заврши со жртва. Да, бе, да, гледај. Слушај, слушај, а нова година дојде. Ко рече се споија сказалкине од сатон? Ама, продолжете. Ко рече се помести планета на сета? Ко рече си честита брат на брата? Ко се рече му честита баба на зета? Брат со брата си пожели радост, баба здравје му пожела на зетон, јас ви пожелувам односи многу и органон везден бетон. Маријанчо, ја, дечкото е охриѓанец по себе, Каков да? Цар, каков цар. Цар, цар, цар. Ова се негови, ова е негова поезија, но ова не е хаику поезија. Значи, како му е Он има вистинска Гилиптер. Гилиптер. Е, нека се знае. Он има вистинска хаику поезија, составена по метриката како што тоа го наложува Таа ја знам, литературата. таа ја знам, овие долгиве форми. Да, има страшно, има една се вика Ама пази го ти тој поетски порив. Страшно, страшно. Прво се наближува, второ дојде. Дојде. Пошто е второ, многу добро со продолжетци, истите работи се. Хаику се куси, знаеш. И вака вика. Дождот врни непрестално. Кај водана да знам. Тоа фактички име во мое ми е ко Хаити. Жар ко дим и три овски. Ама некој е луде. Види. Почнав на анаграм. Анаграм, да. Кај оиш, мор, кај оиш со тоа куферине, што ти фали трпејца? Уште еднаш не ги извади тие другите. Тие се сите добри. Многу си добри, Сите се неповторливи тие. Абе, сѐ уште не знам како да се однесувам. Значи, сепак си ги има дечкото авторските права, но ете, јавен повик. Чекај, го знаеш? До не, не го знам. Не го знам. А, па гарант ќе биде. Ја така Ристо од Припор го барав, никогаш не го најдов. Го знаеш Ристо од Припор со една И уште не си го нашол? Сети се, сети се една. Ти си првиот што го Знаеш ли како бројат Јас сакам на билборди да го барам. Децата во Припор на англиски, знаеш ли како бројат? One, two, Припор. Не би го знал? А не, замисли, пошто сега менува имиња на улици, Да. улица да добие Ристе од Припор. Таму. Село Припор. Зошто не? Одлично, одлично. Зашто да не? Зошто да не? Мене ова ми е Ристе Припор, број 20. Овие првите два стиха, пошто со твој ракопис. Ето и најлудана дојде, се пијани цекој колиот, од софра не стави со деној, го поништивме дивечон сиот. Мора да има. Прво дека сме победници. Да. Дека оваа нова година ние тепаме. Тоа, дивечот и секс. Апсолутно. Одлично. Органон, на крај му е органон. Органон е бетон. Бетон. Бетон, бетон. Па да ти кажам, едно време, луѓето што ги организираа новите години, ја знаеа точната формула. А овие имаат изгубено. Значи, они знаеа дека за да привлечеш народ мора да донесеш име и содржина. А за да донесеш име и содржина треба да платиш, бе, дечко. Е, тоа веќе го нема. Тоа веќе го нема. Еве сега ми се јавија, да ти кажам, ми се јавија за Нова година. Еве сега ти кажам, ми се јавија за Нова година. Ајде, не смеам да кажам. Добро. Голема, огромна фирма, една од најбогатите фирми во Македонија, преку нивната агенција да ме замолат да настапам на плоштад Македонија за Нова година. Ја реков, добро, во принцип се сложувам да видам, имам и други понуди. А колку ќе не чини тоа, викам, не можеме сега во една минута и да се запознаеме и да ќе се видиме, ќе се договориме. Добро, јас само да ве предупредам да знаете дека исплатата ќе биде на 15 февруари. Ја викам, добро, злато, јас тогаш ќе дојдам на плоштад на 15. На 15 февруари. Така, сакам да ти кажам, сега има нови квази менаџери, бизнисмени и ова кои на кои ние, оние што треба да прават забавата се најмалку важни. Битно е кој ќе дојде, а не битно што ќе гледа. Така да све е пореметено тоа, нема. Но на времето глумците едвај чекаа да дојде 21-ви, 22-ри, Димче Мешковски го облекуваше Дедомразовското одело, јас се облекував во пролетта, Гоце во зимата, овој во есента, ово комбенцето. Ера. Мене тоа и на телевизија ми фали, бе. Телевизија имаше супер, едни од најкарвавите овие жанрови беа на Нови години. Да. Знаеш, кога, пример, у кафана, кога стејџ е тоа све, и нели у кафана народна музика се пее и кога шета од маса до маса. Многу добро бе тоа. Мене знаеш тоа како ми фали. Втора форма е она со фирмите. Сега нема фирми, па А, да, на времето, кажу, не знаат тоа. Секоја фирма. Фабрика, Нонча Камишова, whatever, кој да се, да. Зимаш певајка, пејач и иде по тоа погонот, додека овие сите работат. А работат они? Да, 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 да. И ој ги покажува тоа шивачките. Така, бе. Данг, данг. Сега шо да на Македонија реклами. Како не? Како нема што ги зема пари. Да, да, да. Јас ме викна, имаше у турска чаршија. Ама многу пари ми даја. Едно помало од чамо, два пати помало од чамо. И Македонија реклам, нема што да рекламира, календарчиња и тефтерчиња, и ја пеам „Време за плачење“, и календарчиња и тефтерчиња, време ќе помине. Да. Тоа ми е први последен новогодишен. Многу пари беа. Добро што си престанал. Многу, многу. Добро што си престанал да пиеш. Разбира. И имаше, да, да, да. Сега, имаше. Али тоа беа сртски, како да ти кажам, не знам дали ги има на YouTube, јас сега ќе ги побарам. Не, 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 Многу интересна форма. Овие добиле наредба. Да, бе, да. Вработените немој да се прави да булите у тој. Вие ќе си работите како што треба. И они си работат како што треба, а Јонче Христовски иде по погонот, лево, десно. Јако. Нема ништо подобро. Замисли со чипови, сега ја така замислев дека кога ќе дојде Сајбер Македонија, знаеш, ние чипови правиме, а исто наша, знаеш, Благица Павловска иде меѓу чиповите, Гавазова иде. И покажува по еден чип вака. Со рам, со без срам. Слушај, уште една интересна приказка за Нова година, односно ова се повеќе Нови години. Некаде крај на 80-ти години, кога ние го направивме театарче „Лево ќоше“, и 250 скечови, беа ги пишува Карадак и Љупчо Силјановски, беа и сатирични, и хумористични, секакви, имаше и зезнати. Имаше баш онака против ова, што ни ги симнуваа од телевизија, не ни ги дава да ги пуштаме и уопште да ги играме. И во тоа време, Почна да не ангажираат на разноразни страни, ама се појавија и конкуренти. Опа. Да, кои правеа нови години вакви, нови години онакви. Јас пред, не се сеќавам дали е 5 или 6 години, толку се изнервирав од тие кичасти нови години, што отидов во Александар Палас, ја закупив белата сала и организирав нова година која се викаше Ноќ без цеца. Ама, Да, и си го донесов мојот бенд и си свиревме блуз цела вечер. И од 400 луѓе што дојдоа, само четворица пијани во еден и пол вака направи. Абе, нешто српско. А не се Добар процент е тоа. Никој не се погоди. Значи свиревме Purple, Zeppelin, блузови мои, Muddy Waters. Чекно, таква нова година направиме, сериозно. И свиревме некои, да речеме, дугме, мугме, некои што се балкански. Да, ама без цеца. Со харе? Со харе? Да. Не, не. Тоа беа некои бендови што се збираа така за. Инаку, А озбилно, Цеца ја знаевте? Мислам, кога се спремавте за нова година, имавте да отпеете од Цеца? Не, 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 бе, не, Ноќ без Цеца, ја немаше Цеца на плакат. Знам, знам дека Јако е Ноќ без Цеца и само Цеца да е. Само Цеца да е на плакатот. Да. Свира, две точки, Игор. Цеца има правено вечер Ноќ без Аркан исто. Ноќ без Аркан. Има. Повеќе вечер има правено. Зеко и Пиже на една нова година. Од католички Божиќ. Така е, они си почитуваат тие. И не знам каде, не е ни битно, и Пиже му вика на Зеко, некаде пред нова година: „Брат, колку е саа, бе?“ А он му вика: „5 до 12, брат. Да не спремај се.“ Ове, 5 до 12. Па уствари боле 5 до 12, него ни една после еден. Па поарно да фукнеш 5 до 12 сат, отколку ни една после еден. Рачунот е добар, добар. Е, за поп. Јао. А, супер. И тоа во време со шток, со халана. Имаше луди. Што журки биле тоа, бе? Имаше. Углавном дома. Кај сте ги славеле? Така по дома? Дома. Немаше организирано, или да. Викендичка некоја добро. Да, Маврово, кој каде, Шапка, Охрид, станчиња. Немаше, немаше. И секогаш поеднаш кај еден, пошто така му уништуваш цела викендичка, да до година не му даат неговите кај него да се слави. Еднаш нова година памтам. Идиоти. Отидовме Трпеица, измрзнавме, брат. Пцуевме до 7 јануари, ама така беше. У Трпеица, демек, празно, демек. Замисли, Трпеица, на 1 јануари. Пред 25 години, сега пак има нешто, има ресторанче, има продавници, има хотел, има. Луѓе бе си живеат. Зошто нямаше ништо, разбира, немаше пат. Тогаш пцуевме исто многу. Има нови години, има такви авантуристички некои, некои и сами сме си сакале да бидат такви. Сами сме сакале. Е, пред 3-4 години ме викна во Охрид со нокаут. Добро, кај свиревте? Требаше да свириме. Текна на К15 ова, требаше да снимаме филм, овој требаше да го режира, требаше да играм. Да. Требаше да снимаме. Дојдовме уште на 30 во Охрид. И преседовме цела ноќ, бевме на други места, ја дури имав и свирка на 30 на друго место во Охрид. И све договорени, ке нова година на плоштадот во Охрид, све супер, ладно, ама полн Охрид. И во 8 сат снемува струја во цел Охрид, односно во центарот. И седиме ние и чекаме во мракот. И некаде кај 10:30 сат. Нема нова година, ништо нема, како ќе, нема струја. Која година бе? Пред 3 години. А, уствари изгледа му правеа на градоначалникот тогаш му струјата нешто, ујдурми 300, но во секој случај за септември нема. И си отидов на приватна прослава кај мои пријатели кои беа дојдени од Битола во Станчево, овака. И отпадна. Тоа Пере и Франци отидоа да свират, јас не сакав по такви услови да свирам. Тоа после кога пуштија струја, тоа тргна. Се поздрави со домаќините, изедовме по една торта и у 12:30 со стотчето си запукавме за слепче, бе. А, ти, јас, у слепче. И сега, од 12:30 до 2 сат на автопат македонски. Никој нема, да? Нема никој, да. Апсолутно. Никој, да. Така една авантуристичка и застанавме, не знам, на пола пат, излеговме надвор, беше пријатна вечер, беше ова, викам, и кај да се завртиш тука, градови, светот, викам, гледај бе, сега луѓе. Да. Гледај кај сме ние, бе, гледај кај сме ние. Од Охрид до Слепче 6 сати и нешто возење, ама се чудни такви неосветлени патишта, или преку Ресен, или овој па преку Кичево. Уште позезнато. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, "It's better than yours." Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. Ти бе да не пиеш алкохол. Ама ако пиеш, ишто да немаш кајле. Ова да пиеш. Толку водка, толку не знам што и волку млеко. Тоа се вика White Russian. Како алачки што прави. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, "It's better than yours." Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. Вака ќе почињува од јадење као. Да, да. Као камион живе од софрата и одзумираш и чкаја и ој. Да, е, седат. Дома ти го дават ова, нема да го пипнеш, ама во кафана е слатко, што? Да не се фрли. Да. Да, бе, стварно, да. Како беше тој годишница на некоја фирма од овие големиве, 50 години фирмата и ги вика. Од работници, портири, чувари, дигачи на рампа, сите, со жени, со деца, софра огромна. Гала, све части фирма. Прв пат гледа тоа. И кога си оделе, ој го вика конобар со жена и со две деца, вика: „Ајде, молам, ова завиткај го за дома, ако сакаш. За кучето.“ А малиот му вика: „Тато си купил куче, па не кажуваш.“ Win. Како куче, бе? Нема куче. Ја, сте биле на такви прослави големи? Организирани од некого? Да ве викнат, не знам, по некој повод. Па За нови години ли? За нови години. Мислам не. Ја, колку што знам не. Мада сега мене тоа ми се прави. Да Нешто легнеш тако, свадба ти текнува? Да легнеш деца и со ја и Зока да отидеме у Континентал. Да. Сме си уплатиле, најнормално. Да, да. Вајда постои тоа Со уште како шема. Стотина, оно. Со стотина и да не седнат со некои други, се двајца не може башка на маса да седиме како идиоти, со некои други. Уште два пара да се запознаат. Исто на свадба со оние муабети не, не, тоа такви. Многу ми се прави. Као, е, па, ајде, живели, ајде. Убаво, да. Вредеа парите, вредеа парите. Уште Убаво една месото, интересна убаво приказка. месо. Да речеме крај на 80-ти години, пред транзицијава да дојде. Вака исто пред Нова година, разлетани ние, кој Дедо Мраз, кој есента, кој пролетта, кој смешното девојче, кој смешното дете, човече, шеќерното, све имаше такви. Кој старецот, кој морето. Кој старецот, кој морето. И во Драмски седиме, се доаѓаше сабајле во Драмски во бифето кај Краб во 9:30 и Мешко главен беше и кажуваше: „Вие сте во основно училиште Владо Тасевски, за пето, шесто, вие сте во“, и така и тргнуваше една екипа цела. Како И една година, една година се паркира една црна кола пред Драмски театар. Влегува во бифето еден тип, не гледа дека сме тука, седна во ќошето и ние не викна сите околу него. Јас сум од Централниот комитет. Утре 30-ти, тоа беше 30-ти, утре на 31-ви во 12 часот за членовите на Централниот комитет има свечена седница и да дојдат. Утре во 10:30 ќе дојдам да ве земам и доаѓа стварно црна кола, 31-ви 10:30. Ние со торбите, капи, шалови, знаеш за скечови како све се носи. Мешко, Дади, Чоре, Гоце, Ванчо и Кате Крстева. И јас, како најмал. И настапувавме на говорницата на која беа микрофоните од Централниот комитет, бидејќи немаше таква сцена. И пеевме песни за нив. Во тоа време, На микрофонов уште на Лазо Колишевски, Карминот Јаков Лазаревски, Јездимир Богдански, таа последна генерација, Циле, уште млад политичар тука. И добро, завршиме ние со настапот што завршиме. И во тоа собичето кој се пресоблекувавме, доаѓа истиов тип што не зима и ни дава на сите по едно картонско со три вина од Тиквеш, црно, бело и розе. Манифестот на комунистичката. Бела кошула и црвена машна. Поклон. Хонорар е тоа, бе, не е поклон. Кајзер Сега. Созе, е. Кајзер Созе. Слушај сега, и не испраќа и ни вика: „Идната година во исто време.“ Да не доаѓам секоја година по едно. Ја ли Ама да не, ве земам и сега ти цело што да време? му кажеш? Не, не, не доаѓајте исто. Идната година ние како попчења, брат, наместени у бифегот, Чекаме. си дојде пак за овие истиве, па бела кошулја и црвена, и јас како најмлад третата година, бум. Ова е више крај, додуше, на комунизмот. А мислиш дека уште го како идат така, овие уште- постари у ЦК се у уште владата доаѓа да ги сега? зима. Замисли, Не, нас бе. ни кажа Не, бе. еден човек у црна кола. Замисли дека секоја година И ги го зима. правиш да истото. Да, и една година го Не сме отповикани. Една година јас се налутив, стварно не ми беше право. Не ми беше право да ни искористува така, не знам, за такви манипулации. Четврта црвена машна и ми е ова, више стварно. Бутик да отвориш. Што да правам? Се побунив и од кога се побунив, повеќе не ме вика мене, овие си оде. Е, па ете. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Тоа е тоа. После 30 години, да речеме, Живеев пред 4-5 години во Лисиче на Илија Димовски улицата. Се запознавам сега со цела улица. Кој пита, кој бабата разбира дека сум тука нов комшија. И еден ден се појавува недела сабајле со шиша ракија, еден човек во црно, со бели коси. Здраво, значи. Игор, здраво. Осеќам. Вика, не, не. Не? Еј, не. Не. А баш Вика, филмски ќе беше. Слушај, вика, само ја ти не запознаме, може, влези, бе, влези. Јас сум чичко тој и тој, не е ни битно сега кој е човек. Нели ме памтиш ти, бе? Како не ме памтиш? Не бе, чичко Ѓоко. Не бе, чичко Ѓоко, не ме памтиш. Во драмски, со Гешо, со она маса. Вика, многу луѓе во драмски. Што правеше ти таму? На работа бев. Викам, на каква работа? Па јас бев задолжен од службите да ве водам, не на Стојановски, Мето Јовановски. Ау, он ве дужел. Он не дужел, бе, брат. Од ДВК, стварно? Добро, викам, чичко Ѓоко, која година е ова? Вика, 87-ма. Викам, чичко Ѓоко, јас сум имал 23, 4 години, зар сум бил државен непријател, да? Па не си бил, бе, вика, брат, ама ти кажуваше вицови тогаш за Тито, за Југославија, тоа, бе. Значи, чичко Ѓоко си запишува. А вие стварно не го видовте? Не, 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 не го знам. Не го Тоа е знаете? човек што таму ти не знаеш кој е, тоа се такви луѓе. Он е тука 6 години, а ти Само за него видиш 100 години. Ти мислиш дека е тоа другар на Што го овој, а прати, нема го врска. прати, да, Сите да. мислат дека е другар на некој друг. А дечкото е каква работа си е дечкото. Сега веќе во пензија, чичко Ѓоко, ако си жив и здрав, Чичко те Ѓоко, ти од кај невестата или од гола жена? Да, Не. и му реков тоа што ми го Не ти кажа. бараше поспоро да збори, пошто не може да запише. Тоа вицоите. А, вика, награда која доби во Прилеп, бев со тебе. Озбилно? Во Струмица. Професионалец бе, истиот филм. И го прашав дали си го гледал професионалец, му реков да го најдеш српски да го гледа. Оти истата Одлично, приказка. одлично. Само што Да, да. таму е во многу порадикални. Да, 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 чичко Ѓоко, не дужел. Супер. Да. Он ти е бекап на твојот живот. Театр, театар. Се што ти си Некад ти заборавил? текна дека си го видел? Не, не, не. Некад, некад, Не, некад. не, не. Театарските бифиња во тоа време беа така место на Да, да. црвот на Збири. раздорот тука почна. Ребелион. Јас тогаш многу бев млад, ама слушав тогаш муабети страшни, тоа е време кога Шишков Така, така, го стаја у затвор Да, за да, јадење да, да. трици, разбираш? И сите беа исплашени. Ја во тоа време имам четворица или петорица познаници мои, еден од Тетово, еден од Охрид, што лежеа затвор за вицови. Знаете ли Баш дека така луѓе по бифиња, а? Да, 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 да. Тоа, знаеш ли, тоа, ти мора да знаеш анегдотата со Петар Темелковски, после Еден сегашен пратеник има лежено 6 месеци затвор за виц. Во Тетово. Ајде, за наградно прашање 80 кој е? и некоја година е тоа. Еве на истражувачките новинари да Не, не, не е битно, не е битно, човек. Кажи го вицот барем. Или мислиш дека уште се лежи за истиот? За истиот виц. Не, не, не знам за кој виц, само знам дека е за некој виц. Сакам да ти кажам во Ме тоа копка мене вицот. Не, не, не. Шо виц? Не, па Си имаше- биле јателе и тителе. А, тителе не сега да може. падне у Имаше вода. во тоа време се знаеше што е незгодно. Што Знам, не е знам, прикладно. Да речеме, 83-та, четврта, се уште беше незамисливо да кажеш виц за Тито. Дури 89-та пеевме ние „Друже Тито, ми ти секу, Е, како не, ми ти секу нову“. Така бе, „Друже Тито, ми ти секу Булшит, нову“. булшит. Што за Петар Темелков? Да, мене ми ја кажа таа анегдота. Драмски идат, не знам, во Белград, југословенско драмска, не знам кај. И седат у тоа бифето и сега од некоја културна редакција на B92 или не знам што, од тие новинарките прави некоја тема за алиенација, отуѓување и така дале. И сега уметници, нели, тука и сите ги прашува од чега се данас човек бои. И овие сите. Од отуѓеноста се плаши, од тоа, војни, од сам, од војни да нема, бабара, бабара. Од самотија. Нашиов јунак седи на маса и одеднаш доаѓа и до него анкетаров и вика: „Од чега се ви боите, господине?“ А Петар вика: „Од мечка.“ Како е тоа добро? Кога више прашаш, пошто не знаел за што се работи. Не, он- Да, од чега се ви боите? Од Он има мечка. посебна смисла за хумор. Сега доби награда Многу добро, многу за добро. животно дело или што доби? 13 ноември. Честит. Некоја награда доби од вредните. И баш една вечер му посветиме повеќе внимание, он има бисери такви. Игравме, он и јас, татко и син во долго патување во ноќта од Юџин О'Нил, една америчка режисерка дојде, Патриша Хамерстон, 200 кила. И кога ќе завршеше првиот чин, излегувавме низ средната врата, се гасеше светло и во темното моравме да клекнеме за нашите силуети да не се гледаат на контра светлата која играла. И тоа траеше, да речеме, 2 минути. И ние завршуваме, аплауз, крај на првиот чин, мрак, ја и Перо се спуштаме од темното и чекаме да поминат 20 секунди за да почне втори чин. И седнаме така, седиме и по едно време Перо ми: „Претставичево е легнато, ќе заспи.“ Цар, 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 цар. И оригинално, кој гледа тоа, бе, кој разбира, кој слуша? Многу поише дешавки порано имало. Имаше, имаше, стварно. Ја, имаше, ама и луѓето не беа оптеретени со работи што сега ги оптеретени. Дневно политички. Е, јас можам да ти гарантирам дека до крај на 80-ти години во главниот град не се правеше муавет за пари. Е, ти човек. Јас сега пуштив еден, мислам и ја го немам фатено тоа време нормално, 67, 68. На Офнет го пуштив, дневник, цел на ЈРТ. Аха. Значи, Па кај го најде? На YouTube. Има на YouTube. Да. Цел, комплет. Со вклучување на Загреб, Скопје, Добри Љубљана. линкови. Абе, врхунски, знаеш каков седативен ефект. Се е добро. Да нема војни во светот, фоките да се живи и здрави. Мислам, најопшти приказки, нема. Знаеш колку смирувачки? 68 или 58 минути, не знам, трае целото, да си го изгледаш. Мислам, на тие луѓе стварно да им пуштиш денешен дневник со овие ексклузивно, шокантно, Да, да, да. овој умрел, овој се само запалил, па утре се само изгасил. Што и да е. Ќе мисла дека од беснило боледуеме ние, стварно. Ова е едно спокојство, да ни е жив и здрав другарот, овој врховниот, а и ние со него, пошто он кој е здрав, ние сме здрави, и децит. Ова го гледаш со Северна Кореја, со америчката Да, го гледав, го гледав, го пуштив, да. Одлично. Ај, стави тоа нешто. Да, да. Хрват го правел. Документарец. Не, зезе. Да, бе? За Северна Кореја? Да. Севернокорејски Не знам дали го документарец виде за тоа. американска пропаганда. Е, гледајте какви се уствари они, какви се, а какви се прикажуваат. Абе, не се они далеку од вистината, мислам, И Северна. стварно се управо. Мислам, знаеш како се управо? Не, еден кроз еден, све. Пошто се гледаат филмови за Нова година и сега со торенти, си мињаме, сакаме од 70-та филмот, од 80-та, 90-та, од кога сакаме. Ние Дајте Коса го некој чекавме. Кој? Коса. У 3 сат ќе го чекаме, да. А Хер у 3 сат закажан. Да, да, да. Ама во 3 сат пред 25 години да ти го пуштат Коса на македонска телевизија, тоа беше, како да ти кажам, многу авангардно беше за тоа време. Апсолутно. Тоа Така почнаа да не дозират Кабаре, Коса, тие оскаровските, тие почнаа да ни пуштат на сам крај на 80-ти. Која беше готова приказка. Таксист, да речеме, со Роберт Де Ниро, прв пат е пуштен 90-ти години на македонска телевизија. Така, така, Да, така. Многу. Овие гум-мум, тие мафијашките. Сега тоа, брат. Да не брзаме. Сега, сега. Властите викаат да не брзаме. Има време, може да доколизира. Тоа само во кино можеше да го видиш тоа, што во телевизија немаше такви работи. Тоа сакам да го гледам, Big Bang Theory ги гледам. Ги гледаш? Сега ми е најхит во последно време. Што е, Диво Bloopers се К плус вика, имаше Bloopers. таму? Bloopers, Bloopers. Диво К плус, Big Bang Theory гледам. Да. Блоперси се викаат овие грешки. Bloopers. Bloopers. Е, сега грешки сум од навлечен снимање. на тоа. А ја па за тоа, Одлични се. а ја за Охрид па слушнав УА едно од позади, не знам што беше. Да, Сега имаше кога кажуваше за градоначалникот. За градоначалникот имаше едно УА. Поздрав, другарче. Да, да, да. Поздрав, Хекла. Кој си го рече тоа, нека му е, мислам. Апсолутно. Не, не, службите си знаат. Службите си знаат. Секоја кафана седи по еден По еден Чичко Ѓоко. што ќе ви се представи 50 години после тоа, да. Ја. Не ме памтиш, вика. Не ме. Секоја чест, тие колку знаат да бидат непрепознатливи ликови. Значи, викам, си бил совршен, бе, Чичко Ѓоко, совршен. Оти сите мислеле дека си другар на овој. А овој мислел дека си другар на овој. А овој Ама и мисли тоа е дека уметност, бе. Да. Perfect Spy. Е, честито, by the way, награда. Влезам чат па. Сајтна година. Сајтна година, така е. А од кога се знае тоа? Кога е? Тазе сега? Да, пред Не сум слушал. Брзо време. Пред недела дена. Так, так, Убаво, так, так, так. За Офнет, така? Абе, убаво е. Ја не работам за награди, знаеш, никој не работи за награди. Работиш затоа што За пари, да. ти е као прво забавно тоа да го правиш. Не, имаш работа И за второ- награди, ама не ги добиваат. Али ова ми дојде добро затоа што од нула почнеш, бе, нели, пошто за последните години на Орнет, абе, лесно му е на трендот, си почна прв, си тера по инерција, окей. Има луѓе Ајмо работат сега, за него, да, трчаат. да. Така, така. Ајмо сега рестарт од нула. Трендот не ни И доаѓа видиш на дека работа. можело пак, да. Тоа ми е, Е, тоа ми е одлично, драго. одлично. Имаше награди и што така сајтот ми за работи се, за блогови, за едно, за И што друго, се сајтот што ми е електронски. као чамо, отприлика, ја и таков сајт сакам, као чамо што функционира. Е, ај дај ми Ја немам- паралела, добра ти. Немам за сите све, немам кебапи, немам пица, знаеш? Чамо, а и Офнет Пилешки има прсти нема, пет-шест да. јадења што знаеш дека се врхунски. Тоа е. Не ги следи овие. Ама сега е време на пица. Не, господине, немаме пица. Така да ја на сајтот немам као чамо што нема милион јадења, ама тие што го сакаат чамо Добро, и што може го да ти сакаат направи Офнет. пица, ама неќе. Така е, Нема Како да тоа. ги најдеме? Постојат ли колумните од Фокус? Абе ти ги Абе, објави. објавени се у книга, Каде? да. У книга ја се објавени. А ги имав ја порано на Орнет, ги став, не знам дали линкот е жив. А иначе им ги дав на Табернакул, ги објави. На Орнеци стојат твоите. Не, му се викаше колумните. 680 страни испадна книгата. Ко Балзак, мислам, да не ти се вери. Сум пишал, сум јадел бабури, сум јадел бабури. Абе, си ги прочита, си ги прочита сите? Не, не, не. Не си ги прочита? Не, не. Некогаш ќе ги разлистам, ќе сватиш добро е, некад си бил паметен, у реду е. Аха. Ја читам сега колумни пред 10 години што сум ги пишал, викам, море, сум Држат, некогаш си аут. Мене, знаеш што ме разочара? Ја кога ги објавив, ги објавив 10 години подоцна, на пример, сум ги објавил у Дневник или у Ама не, Фокус. Имаше истата прича. Али ги синхронизирав февруари 2000-та, февруари 2010-та, на пример. И испаѓаше ко за сега да збориш, така? Е, оваа последната ти е царска. 10 години. Години, да, да. Ништо не се мрднало. Луп. Абе, истите каква е оваа ситуација? Ги вртиме. Каква е ситуација напишана 99-та година? О, ја па Значи пред 14 години. Сега пушти ја песната. Добро, тоа не е за Косово напишано, за конфликтот. Тогаш е напишана, а за што е напишана? Да наградно Ма конфликт стално ќе се најде некој. Тоа е, да. Пирс Морган има едно прашање, на сите им поставува во интервјуа. Е, 5 минути ако можеш да проживееш пак, кој би ти бил? Аха, да вратам некои 5 минути. Имаш некој така? Првото сексуално искуство. Така? Да. Чиста работа. Да, па ја раскажав 3 години после. Тоа траеше 3 минути, али ја раскажав 3 години. Ма како три? 33, гледаш дека раскажав. Ја првото сексуално искуство, така сакам да го заборавам, да воопшто не. Не. Толку бев труп ја у тоа. Не, самиот чин а сега не. Боки ти Припремата седи кај мене пред беше телевизор и се возбудува. Ја сакав ова, не ги прашам. Мојот став е било, не поновило се. А слушај, а точно ли е тоа Види што казнала атачмент. дека од 1 март нема Фейсбук? Не, не. Секоја година нема од 1 Што е март тоа? Фейсбук. Секоја Па година наводно така. Цукерберг Рекол доста е. Да. Не, не, не. Да се копа по ниви, Му рекла ова е доста. глупо. Да, да, да. Аха. Кле, доста е. Преку глава од милијарди. Отугеност на половина планета, имаш асоцијализација, не знам кај, што кошта тоа него. Клучна врата и пријатно. Е, да е до него па ти. Сега имаше Прво ќе пише реновираме, знаеш. Идеш на Во Фейсбук. ујапа сум, па 5 минути. Знаеш што не е како у трафик. Се враќам за 5 минути. Е, тоа е одлично. Тоа е одлично. Какви имаш? Си зима на секој Па ден. болни ќе легнат, не зези, не зези. Ќе мора да се запознаат меѓу себе луѓето, тоа е опасно. Ќе мора очи во очи да се видат, Има а тоа не е баш, вработени не е во баш пошти, во среќно. банки, Многу во тоа искреност, време не. што спремни однапред. Овако. Се враќам за 15 минути, па има се враќам за пола сат. Па има се отидов до. Што е најболе, никад не знаеш кога отишол. Бираш, На си бираш доручек што сум. сакаш. Знаеш што е лошо у тоа? Никогаш не знаеш кога почнале тие 15 минути да му траат. Се враќам за пола сат. Кога, кога? Од кога да ти, од кога да ти штопам, бе, другарче? Како се ова? Едно општо се враќам за пола сат. Да, да. Бесплатна пијачка утре. И стои Пепи Мирчевски го знаеш? Го знам. Со Битола. Пепи го игра Сирано. Играше добро, стварно, Сирано Бержерак, со носот многу беше добро, доби награда некој. Не е битно. Неговиот најдобар другар, кој инаку е уметник, сликар, цел живот у бифето во Битола седи со Пепи и пие, никогаш не гледал представа. Односно, не го гледал Пепи у представа. Го знае вака. Да. И Пепи му вика: „Е, дојде ме гледаш бе Сирано, највата улога сум ја дал.“ И му дал карти и овој сам седнал и го изгледал. После тоа се наоѓаат у бифе, Таки се вика тој, Таки. Знаеш што му рекол на Пепи? Му рекол: „Абе, брат, абе, абе ти она, абе ти шо бараш тука, бе? Абе, ој бе глумец, ој бе ниш бе, човек, бе.“ Шо курва ти глумец тука, бе? Шо се снемиваш, ој ниш бе. Немој да им кажам, чекај сега ќе им кажам за логин тогаш кога. Кој беа? Даб беа? Да, Даб беа, Даб беа. Логин го почне таксир, заедно го почнеме, ја да му помогнем, ја више у Онет сум, али мој човек Логин и така дале, почнуваме тоа фестивалот. Он бира спонзори, вика, знаеш што, Даб изгледа ќе ми влезат, ама треба еден ручек да им направам, мора да ми дојдеш да ми држиш, пошто ја постар од него и така. Викам, да бе, не бери гајле. У чамо да ги носим, у чамо да ги носим. И сега со овие се договара, слушај, ние ќе јадеме, ќе пиеме и на крај ти ќе, пошто Логин труп, значи, од за такви работи. Вика, на крај, кога ќе дојдеш, само ќе ти дигнам рака, а ти ќе дојдеш и ја нешто ќе потпишам. Јас сега гледам цела сцена, мислам, како да така. И стварно овие па му го прават кефот, сега, да, знаеш, да, да. Може ли? Ше, господине, овие знаеш како снисходливо. Сега Логин нема ни потпис одбрано кој да му биде. Фак, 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 го потпише, јас си ќутам, они си ќутат, све е наместено кој што треба. Излегуваме и Логин вика: "Момент, само да се вратам." И се враќа и ги кешира овие, пошто он не знае друг начин на плаќање. Што мислиш? Да, да, да. Цар, цар, цар. Ај ние да видиме што дружиме у ова. Ова преку Општински 3 зградата, сега почнува да се гради таа. Трендот. Он најмалце На трендот му оди најубаво бизнисот, мислам. Дај, дај да потпишем. Ајде, едно живели, убава нова Ајде, година. Сакајте некого. Одберете си некој. Дечко. Ова е на здравје. Хајде. На здравје. Извини.